Во пресрет на Меѓународниот ден на ромите 8 април, денес во Штип разговараме со вишиот референт за односи со заедниците во локалната самоуправа, господинот Ерол Адемов. Господине Адемов, најпрви честит празник, да ни кажете зошто 8 април е Меѓународен ден на ромите. Па, најпрво благодарам за честитката до вас и до вашиот медиум. Јас ќе кажам во однос на денот, 8 април, зошто се слави овој ден. Значи, во 1971 година, значи пред точно 46 години, значи во рамки на првиот светски конгрес, кој што е одржан во Лондон, значи е донесен значи прославувањето на 8 април како меѓународен ден на ромите во светот. Значи овде е донесено знамето и химната на ромите, каде што по овој ден, значи 8 април, се одбележува секаде во светот, значи 8 април како меѓународен ден на ромите. Она што е важно за овој ден, бидејќи во различни земји, различно ги нарекуваат значи ромска припадниците на ромската заедница, и за да може да има еден унифицирање на ромската заедница и за во целиот свет, значи е донесен на овој конгрес, значи да може ромите во целиот свет да бидат како етничка припадност роми. Децении наназад ромите како нација немаат своја матична држава, меѓутоа еве барем во Македонија се интегративен дел во државата, но секогаш некако на маргините и со социјални проблеми кои сите не засегаат, меѓутоа ромската заедница посебно многу. Откако вие еве и професионално, но и во рамки на невладиниот ваш ангажман во невладините организации сте активни, чувствувате ли дека сите овие мерки и во декадата на ромите и во владините проекти ги носат на подобро условите во кои живеат ромите? Па, во однос на државата пред се, можам да кажам дека Македонија беше подписничка на регионалната фактички декада на ромите во Република Македонија, каде што можам да истакнам дека оваа регионална политика допринесе во 16 земји, вклучувајќи и нашата земја, да Република Македонија донесе национална стратегија за имплементација на декадата за вклучување на ромите 2005-2015 година. Врз основа на овој документ исто така беа изготвени национални акциони планови во рамки на приоритетите од оваа програма, односно стратегија која што беше на територијата на Република Македонија, каде што беа опфатени 10 области со посебен приоритет на 4 области, а тоа се образованието, вработувањето, здравството и домувањето. Е, сега можам да истакнам дека од овие национални политики кои што беа директно наменети за ромската популација, можам да истакнам дека многу од оваа стратегија, поради финансиските импликации кои што произлегуваат од самиот документ, како и невладините организации, така и државата, односно и можам да кажам и локалната самоуправа, не беа во можност да во голем број да ги имплементираат проектите кои што беа предвидени со самата стратегија и односно мерките кои што беа содржани во самиот документ. За да ние можеме на локално ниво да исто од националната стратегија која што беше донесена, ние на локално ниво уште во периодот 2006 за периодот до 2010 година изготвивме локален акционен план кој што беше во рамки на овој национален документ, но во локални рамки според фактичката состојба на ромите кои што живеат во нашата општина. Од исто така од овој документ можам да истакнам дека она што можеше да се реализира и да се имплементира од овој документ не беше многу реализирано со оглед на тоа дека најголем проблем беа финансиските средства за да се обезбедат и да се имплементираат мерките, односно целите кои што беа поставени со самиот документ. Можам да кажам дека има одредени, можам да кажам подобрена состојба во одредени области. Тука посебно би ја истакнал во делот на образованието, каде што низ различни проекти, низ различни програми, успеавме да направиме исчекор напред во делот на образованието, каде што би ги спомнал, можам да кажам, вклучувањето и инклузија на деца роми во детските градинки, каде што се уште овој проект се имплементира, каде што веќе 30 дечиња бесплатно
посетуваат градинка и мислам дека ова е подготвителен период, бидејќи тие деца, бидејќи во таа средина во која што живеат, имаат и јазична бариера и сметаме дека вроди со плод за надминување на јазичната бариера и социјализацијата на самите деца во вклучувањето во основното образование. Исто така беа тука доста проекти кои што беа исто така наменети за во основното образование, каде што би ги спомнал оние училишниот прибор кој што можеше низ различни проекти да им се обезбеди на овие деца, акциите, односно работелниците кои што беа одржувани во рамки на основните училишта, за да на родителите, можам да кажам за училиштата и локалната самоуправа, имавме многу состаноци преку кои што на родителите им укажувавме на важноста и значењето на образовниот процес за нивните деца, за да децата бидат во училишните клупи и да бидат редовни во самата настава. Мислам дека и во овој момент допринесовме да има поголем број на запишани ученици во основно образование и веќе е мал бројот на ученици кои што не се вклучени во образовниот процес, за кои што сметам дека низ различни социјални проблеми со кои што се соочуваат родителите, од аспект на облека, на исхрана за самите деца, се уште не можат и не се во можност да ги вклучат во образовен процес. Тука доста допринесува и стипендиите за во средното и високото образование, каде што можам да истакнам посебно во однос на тие програми кои што беа за стипендирање, го зголемија бројот на средношколци роми кои што беа запишани и го завршија нивното образование. И дел од нив секако беа запишани на универзитетите во Република Македонија, каде што веќе имаме и дипломирани педагози, правници, економисти од различни профили. Дел веќе од нив можам да кажам дека сме и вработени еве во институциите, во државните институции, каде што можеме директно да допринесуваме за подобрувањето на состојбата на ромската популација во градовите, односно и во државата. Оно што исто важно е дека со овие документи и невладиниот сектор допринесе заедно со локалната самоуправа. Сепак сметам дека ова меѓусебна соработка помеѓу институциите и граѓанскиот сектор се многу важни за да може овие политики да се имплементираат во самата заедница, за да на крај бенефит од овие политики, од овие проекти и програми има самата заедница. Во моментот се изготвуваат и локални акциски планови за да се имплементира националната програма за ромите. Во образованието, што е специфика за Штип и регионот? Ке има ли некакви исчекори или пак ќе се продолжи и понатаму со овие стимулативни мерки, бидејќи, верувам, сметате дека образованието на долги стази ќе даде најголем бенефит за подобрување на севкупната состојба и животот на ромите во Македонија? Па можам да кажам дека еве сега скоро, значи пред две недели имавме подготовка на нов локален акционен план во рамките на проектот на ЕПТИСА, каде што е вклучена општината и сите институции кои што имаат се засегнати од изготвувањето на самиот документ согласно приоритетите кои што ги имавме. Тоа се исто така образованието, вработувањето, здравството, домувањето и жената ромка, каде што жената ромка ја опфативме како посебен сегмент затоа што таа доживува тројна дискриминација. И затоа сметавме дека е важно да биде ставена во оваа програма и согласно новата национална стратегија 2020, која што исто така изготвена од Министерството за труд и социјална политика и министерот без ресор во владата на Република Македонија. Оно што исто така во овој документ се провлече како потреба е, бидејќи голем дел од ромската заедница во Штип се соочуваат со проблемот на оформување на основно и средно образование, и затоа сметавме дека со образование на возрастни да можат овие граѓани, тие кои што го немаат се уште оформено основното и средното образование, преку програми да можат истото да го обезбедат, а со тоа ќе можат да бидат и поконкурентни на пазарот на трудот, за да можат да се стекнат со одредена преквалификација или доквалификација, за да можат да се пријават во Агенцијата за вработување во однос на тоа да ги искористуваат мерките кои што ги има владата во однос на нивно вработување, за да можат да ја обезбедат она основна екзистенција и да можат да профункционираат во самото семејство. Оно што исто така важно е дека во рамките на овој документ се предвидени и за домувањето, каде што е, сметам дека е најбитен приоритет со оглед на семејствата кои што времено се згрижени во старото нервено оделение, односно диспанзерот. Тука имаме некаде околу
50-ина семејства кои што тие се згрижени времено. Објектите се на Универзитетот Гоце Делчев и сметам дека треба да се изнајде трајно решение за да овие граѓани бидат згрижени. Тука живеат повеќе од 250 припадници на ромската заедница, каде што имаме повеќе од 80 дечиња. И можам да истакнам дека со оглед на можностите и условите кои што ги има и локалната самоуправа заедно со централната власт, треба да се направи и да се изнајде идеен проект каде би овие граѓани би можеле да се згрижат и да се стекнат со дом каде што тие би можеле да живеат. Она е еден од главните приоритети кои што ги имаме. Во однос на исто така инфраструктурата, можам да кажам дека во изминатиот период Обштината изреализира, направи реконструкција на водоводната и канализационната мрежа во населбите каде што претежно живеат роми. Можам да кажам дека се асфалтираа одредени краци и улици во ромските населби каде што претежно живее ромското население. Тука помогне и законот за легализација каде што веќе одредени повеќе семејства имаат добиено решение за легализација, односно можат да добијат имотен лист. Исто така можам да го напоменам проблемот во однос на здравствената состојба. Тука, исто така кај ромите, имаме голем проблем во однос на обезбедувањето на необходната терапија за лекување, бидејќи поголемиот дел од заедницата се и корисници на социјални права од Центарот за социјални работи, каде што со примањата кои што ги добиваат од Центарот за социјални работи не се во можност да ги обезбедат потребните лекови за нивно адекватно лекување. Тука успеавме преку различни проекти и програми да внесеме ромски здравствени медиатори, кои што се исто така линк помеѓу здравствените институции и ромската заедница. Тука би го спомнал Ромскиот информативен центар, кој што ги информира во однос на, политиките кои што се однесуваат за ромите, ги информира во однос на мерките за вработување, на кој начин би можеле да се стекнат со одредени вештини и знаења и да може да ги користат мерките за вработување. Исто така можам да спомнам во делот на вработувањето. Иако можам да кажам дека во последно време голем дел, значи имаат веќе завршено и средно образование кај нас во Штип, а исто така имаме и студенти кои што веќе имаат и дипломирано и веќе се на втор циклус на студии. Сметам дека е важно да им се овозможи да се направи една афирмативна мерка за вклучување на овие образовани кадри во јавните институции да можат да допринесат за својата заедница и да видат пример дека преку образованието, иако основното и средното образование е задолжително, дека и оние кои што имаат завршено средно и високо образование бидат вклучени во институциите да можат повеќе да допринесат за развојот на нивната заедница. Сите овие мерки и на национален и на локален план веќе ги дават резултатите, меѓутоа ќе биде потребно време за да се ефектуираат сите. Сметате ли дека вака во меѓувреме ромската заедница си ги знае своите права, знае како да се наметне, да се избори за своите права, да се вклопи социјално, да се издигне? Кој е тој чекор според вас што првично треба да се направи за да се излезе од она што се народски кажано средина која некако ги влече и создава слика за ромите како граѓани кои на некој начин се согласиле да живеат во условите во кои живеат. Како да се направи тој прв чекор за да сите добијат и квалитетно образование, уредени еве улиците, рековте, инфраструктурно, канализација, водово, тоа е овозможено, меѓутоа да имат средени домови, квалитетно образование, да се свесни и да се залагаат за своите права. Па, бидејќи, можам да кажам дека отпорано и сега, дека ромската заедница била дискриминирана. Значи, тоа е факт кај што укажува дека тие, покри тоа што живеат во обштините, во државата, сепак се соочувале со дискриминација. И дека оваа дискриминација прави јас помеѓу ромската заедница и останатите заедници во Република Македонија, и сметам дека овие политики, јавни политики, локални акциони планови, стратегии се механизам преку кој што ќе можат да се интегрираат ромите во општеството. На тој начин
преку кој што ќе можат, иако се донесени овие јавни политики, ќе треба, значи институциите, граѓанскиот сектор, сите заедно да допринесат за нивна ефективна и ефикасна имплементација. Доколку ги имаме ние само овие документи, а не се имплементираат, сепак ние ќе немаме промени во самата заедница и доколку нема одредени интервенции кои што ќе бидат директно насочени спрема нив, сметам дека тој процес ќе трае подолго. Но доколку се залагаат и државата, и општините, и ромскиот граѓански сектор, и сите оние кои што се засегнати да помогнат на ромската заедница да може таа да се интегрира, пред се треба да бидат прифатени. Значи, прифатени да не постои тај нееднаков третман помеѓу ромската заедница и останатите заедници. Доколку тоа го успееме, сметам дека ромите ќе бидат еднакви и рамноправни граѓани во ова наше општество, затоа што ние овде сме родени, овде живееме и овде допринесуваме за развојот на нашата заедница. Е сега, во однос на состојбата во која што тие се наоѓаат, сметам дека пред се системот треба да овозможи исполнување, односно негување и имплементација на нивните права. Ние се уште имаме проблеми со луѓе кои што немаат документи и не можат да влезат во системот за да можат да ги остворуваат основните човекови права. Ние долги години се залагавме и во овој правец за да можат да влезат во системот оние кои што не се запишани, да можат да ги запишеме, да добијат извод на родени, да добијат лични карти и останати документи преку кои што можат да ги остваруваат нивните основни права. Правото на образование, правото на вработување, правото на здравствена заштита и сите останати права кои што нели ги следуваат сите граѓани и според уставот и според законите. И на тој начин сметам дека може да се направи одредена она, да кажам, социјална инклузија. Социјалната инклузија е широк спектар на можности преку кои што ќе може ромската заедница да се интегрира. Тоа значи, доколку се овозможи на поголем број на деца да посетуваат градинка, доколку овие дечиња го совладаат македонскиот јазик и немаат јазична бариера, полесно ќе можат да се вклучат и во образовниот процес, а и во самата средина и да се социализираат, што исто така многу важно. Многу е битна средината во која што живеат. Бидејќи во ромските населени маала, поголемиот дел од нив можам да кажам дека екзистираат покри онаа социјална помош, значи се лица социјално ранливи категории на граѓани, поголемиот дел од нив, и не се вработени. Доколку им се даде шанса и можност да пред се оние корисници кои што се долгогодишни корисници на социјални права да добијат право да може да го оформат нивното образование, да имаат можност да имаат одредена доквалификација или преквалификација на нивното знаење, да бидат поконкурентни на пазарот на трудот и да можат да се вработат. Доколку припадниците од ромската заедница бидат вработени, покрај вработувањето тие ќе можат да ги обезбедат оние необходни основни услови за да можат да живеат и да се вклучат во општеството. Во овој контекст ви бива запрашала политички, дали сметате дека ромите се залагаат, членуваат и се активни во политички партии, конечно дали ромските политички партии се залагаат квалитетно за правата на ромите, бареме овде во Штип, постои ли интерес политички да се делува? Па мислам дека во овој контекст, пред се, во однос на изборните процеси, бидејќи тие се социјална категорија на граѓани, најчесто се изманипулирани од сите политички партии, па дури и од ромските политички партии. Јас сметам, бидејќи за да размислуваат со глава, треба пред се, нели, да ги наполнат нивните стомаци. Бидејќи со празен стомак не можат да размислуваат. Значи, тие гледаат како да можат да го поминат денот, а не размислуваат многу за политика, бидејќи за да може да се зајакне политичката партиципација на ромите, сметам дека тука исто во однос на ова поле треба да се работи многу, пред се за зајакнување на нивната свест во однос на политиките кои што постојат, политичките партии, на кој начин политичките партии можат да и помогнат на самата заедница да тие се интегрираат. Бидејќи во рамките на локалната самоуправа имаме една представничка која што е во рамките на Советот, советничката Енисе Демирова, мислам дека она е единка. Пред се во Советот кај нас имаме 23 представници, односно советници, и сметам дека пред се таа е тука да ги представува прашањата за ромите кои ги тангираат. Во однос на сите
проблеми и потреби кои што ги имаат ромската заедница согласно ингеренциите на локалната самоуправа, истите да бидат адресирани преку нас. Значи ние како вработени во локалната самоуправа, граѓаните доваѓаат секојдневно и ние им помагаме во одредени прашања и проблеми со кои што тие се соочуваат. Не само во локалната самоуправа, туку и во сите институции надвор. И тука сметам дека нашето учество во институцијата допринесува да тие може да ги остваруваат нивните права. Пред се, во однос на легализација на нивните домови, вклучувањето во образовниот процес, барањата кои што изискуваат реконструкција на водоводна и канализациона мрежа, дали тоа ќе биде во однос на културата, дали тоа ќе биде во однос на јазикот, бидејќи кај нас исто така се воведе и ромскиот јазик како факултативен јазик, каде што децата во основно образование имаат можност да го изучуваат мајчиниот јазик, а тоа е ромскиот јазик. И од аспект на тоа сметам дека тука треба повеќе да се работи со ромската заедница во однос на зајакнување на нивните капацитети. Пред се, дали тие се спремни да пред се сами како да членуваат во ромски политички партии или да членуваат во другите политички партии во однос на нивната улога и функција која што ќе имаат во тие партии, како би можеле да помогне во самата заедница. Сметам дека се уште ромите, барем кај нас на локално ниво, покри тоа што сме и втора заедница во Штип, која што е најголема, и сметам дека тука треба да се работи малку повеќе во однос на политичкиот активизам и нивната партиципација и учеството на изборите. Бидејќи преку својот глас и своји представници можат да направат повеќе за разлика од сега. Господине Адемов, допревме до многу теми кои се однесуваат на ромите во Штип и во регионот, сето тоа во пресрет на меѓународниот ден на ромите. Па мојата порака до нив е Бахтало овто априли, значи тоа е честит 8 април на сите припадници на ромите од ромската заедница, како во нашата општина, така и во државата и во светот. Јас би им посакал да, и мојата порака до нив е да повеќе сами се вклучат во општеството. Значи да не чекаат секогаш некој друг да направи нешто за нив, туку самите да превземат одредени мерки конкретни за да може да го подобрат нивниот статус. Пред се преовладува самата индивидуа за да може колективност, односно ние како група на граѓани, припадници на ромската заедница, можеме да се интегрираме во општеството. Начинот и клучот можам да кажам дека е во образованието. Преку образованието мислам дека ќе можат да дојдат и до подобра работа, до подобар социјален статус во општеството и да можат да помогнат и на своите деца.